Дали знаете дека на Македонскиот театарски фестивал „Војдан Чернодрински“ во Прилеп се доделуваат вкупно 16 награди? На самите почетоци, фестивалските награди се доделувале само во неколку клучни категории: за најдобра претстава, за режија, за текст на современа домашна драма и за актерски остварувања. Со текот на времето, со додавање нови категории, сценографија, костимографија, сценска адаптација, сценска музика, сценски движења, кореографија, рекламен материјал и други, бројот на официјалните фестивалски награди се зголемил на сегашните 16. Меѓу првите востановени награди е онаа за уметничко остварување на претставата во целина, големата награда, Гран При. Не станува збор за поединечна, туку за збирна продуцентска награда. Награда која го истакнува највпечатливото театарско достигнување на фестивалот.